Општина Свети Николе потпиша два нови договори. Првиот е за отпочнување на изградбата на детската градинка во село Ерджелија за време од 14 месеци, додека вториот е за изградба на пат од село Кнежје до село Ѓуземелци, како и набавка на ново противпожарно возило за потребите на противпожарната бригада во Свети Николе, кои ќе се реализираат во 2022 година.